Документарниот филм на Полиоплус, „Мојата приказна соочување со дискриминација“, во конкуренција на 20 филмови од Балканот ја освои првата награда на фестивалот Јабланица во Босна. Во документарецот се раскажани лични приказни за повеќе видови на дискриминација во Македонија: национална, родова, полова и по основ на хендикеп. Ова е и признание, но и мотив, поттик, нели, за понатака. Дискриминацијата има многу лица, сега ние сме организација на лица со хендикеп и најповеќе не интересира тој аспект, дискриминацијата кон лица со хендикеп, но во секој случај има една стара африканска поговорка, вика: „Ако сакаш да патуваш брзо, оди сам, но ако сакаш да стасаш далеку, оди со другите.“ И ние нашата борба, нашите напори ги спојуваме со борбата и на други, нели, дискриминирани и ранливи групи, мислејќи дека заедно ќе бидеме посилни. Токму овој документарен филм пред една година премиерно беше прикажан на Сител. Тоа е доказ дека телевизијата секогаш дава максимална поддршка во борбата против дискриминацијата, велат од Полиоплус. Сакавме тој филм, неговата поента е да се види и луѓето да се соочат со тие приказни кои што се сокриени, нели, дискриминаторски. И се обративме во телевизија Сител како една од најгледаните телевизии, битно ни беше повеќе луѓе да го видат филмот. И имавме многу убав одговор, добивме топ термин и филмот беше премиерно прикажан пред година дена. Говорот во „Мојата приказна соочување со дискриминација“ е на македонски јазик. Има титул на англиски, а приказните на актерите се прикажани и на знаковен јазик. Режисер на документарецот е Бранко Попчевски. Филмот е дел од големиот проект на Движењето на лица со хендикеп Полиоплус.